Застаре злоупотребата на службената положба за екс-премиерот Никола Груевски и екс-генералниот секретар на партијата Кирил Божиновски за случајот Тали Реден, за незаконското финансирање на ВМРО-ДПМН. Ова е последица на спорните измени на кривичниот законник од 2023 година и скратените рокови за застарување, потврди обвинителката Ленче Ристоска. Сепак таа го продолжува гонењето за сите обвинети, меѓу кои ВМРО-ДПМН и екс-функционерите, за перење пари, дело кое застарува за 9 години. Судењето се одложи откако одбраната го добие прецизираното обвинение. И покрај застарениот предикат, согласно законот, а и постоечката судска пракса, не постојат правни пречки да се гони перењето пари. Во овој случај, за кое што застареноста, согласно закон, настапува во 2035 година. Денешното одлагање практично значи дека судењето нареден пат треба да почне повторно од почеток, по 6-ти пат. И би рекла дека во овој случај доказната стратегија на обвинетите, меѓу другото, е фокусирана на одложување на оваа постапка, бидејќи само преку застареност можат да одбегнат одговорност, бидејќи се работи за предмет за кој самите се свесни дека обвинителството поседува цврсти докази. Ристоска потврди и дека поднела тужба за клевета и навреда против ВМРО-ДПМН. Откако во октомври лани од партијата испратија соопштение со наслов "Ристоска тажен символ за неправда со државни бонуси и службена картица во служба на Заев и Груби", кое почнува со реченицата "каков крај". Тогаш таа побара извинување, кое не го доби, и кажа дека тоа е заплашување и притисок кон обвинител што води 2 предмета, поврзани со партијата. Неодамна иницираше и постапка пред Советот на јавни обвинители, каде го пријави премиерот Мицковски поради несоодветен притисок и навреди. Јас ги преземам сите институционални механизми кои што ми се на располагање, бидејќи недозволиво е да било кое обвинето лице да врши притисок на јавен обвинител, а најмалку од позиција на моќ, и да, поднесов и тужба за политичката партија ВМРО-ДПМН. Премиерот во интервју ја нарекува медиокритет и потврдно одговара на констатацијата дека станува збор за клиентелистичко политичка матрица. Но обвинителката не доби извинување, а владата одговори дека не ја спомнала со име и презиме и се чудеа како се препознала.